И покрај најавата дека лицата со оштетен вид на овие локални избори самостојно ќе можат да гласаат користејќи го Брајовото писмо, сепак тоа не се случи. Во првиот круг од изборите само неколку избирачки места во Скопје и Битола добија гласачки лифчиња со шаблон. Од Сдруженијето за промоција и развој на инклузивното општество Инклузива од Куманово, по чија препорака Државната изборна комисија го подготви шаблонот, односно папката на Брајово писмо каде што на предната страна го пишува сето она што го содржи гласачкото лифче. Вела дека како објаснување од ДИК им рекле дека отпечатницата доцнат со печатење на овие лифчиња и дека за вториот круг од изборите гласачки лифчиња ќе има за сите општини. Нашите информации, бидејќи имаме отворена линија, на бесплатна линија на телефон, но имаме свои наблюдувачи, каде што имаше наблюдувачи во Битола, и од нивните известувања до нашата канцеларија, само во Скопје и во Битола на неколку гласачки места е доставен шаблонот. Прашавме во Државна изборна комисија зошто е тоа така, ни рекоа дека отпечатницата каде што требаше да се испечата доволна бројка, дека доцнат и дека за овој круг сега, каде што ќе има втор круг во општините, ќе има на секоја гласачко место. На првиот круг од изборите до Хелсиншкиот комитет пристигнаа две пријави од лица од оваа категорија, кои наведоа дека имале неуспешен обид да го остварат своето избирачко право, согласно новиот начин на гласење за слепите лица и лицата со оштетен вид. На лицата кои ги пријавија неправилностите не им било возможено да го остварат своето избирачко право, бидејќи како што се наведува, посебните шаблони на Браева азбука се уште не биле пристигнати на две одделни избирачки места. Од Сдруженијето Инклузива велат дека немаа точна бројка за тоа колку лица со оштетен вид го искористиле своето гласачко право самостојно. Немаме точна информација колку лица гласале, но ќе се потрудиме после вториот круг да ги добиеме точните информации колку лица гласале со шаблон во првиот, колку во вториот круг. И се надеваме дека ова ново воведено право ќе продолжи понатаму. Сега не може слепите лица да гласат со шаблонот, но сепак има представа, ако го имаше шаблонот, како. Согласно новото упатство за гласање на слепи лица и лица со оштетен вид, донесено на 28 септември 2017 година, новие лица им се дава можност да гласаат користејќи шаблон на Браева азбука, на кој се отпечатени податоците од избирачкото лифче. Шаблонот е изготвен со цел секое слепо лице, односно лице со оштетен вид да може да гласа самостојно и тајно.